Музичката академија од утре вечер почнува со манифестацијата Уметничка пролет. Деканот Тони Китановски на денешната пресконференција најави дека манифестацијата ќе ја отвори познатата пианистка Емилија Попивода со концерт во 19 часот во Мултимедијалниот центар во Штип. 23 е таа големата прослава на патрониот празник, кај што ќе има дел од музичка програма, ќе настапиме Влатко Стефановски и јас, а ќе ни се приклучи и нашиот драг пријател Никола Ристановски со поезија од Ацо Шопов. Потоа, тоа што знам сигурно дека ќе има во мај месец, ќе имаме настап со ново создадениот Биг Бенд овде во Штип. Една традиција што почнала многу одамна после војната со Биг Бендот Македонка. Е, сега ја обновуваме таа традиција. Заеднички сили со неколку музичари млади, извонредни од средното музичко и студенти од академијата и нивни професори. Китановски истакна дека во тек се преговори со познати музички имиња за концерти во текот на април во рамките на Уметничката пролет на Универзитетот Гоце Делчев. Во план им е крајот на академската година да ја завршат со концерт на познат бенд на отворено. Што се однесува за 23 март, кога ќе се одбележи 10 годишнината од постоењето на Универзитетот Гоце Делчев, Китановски најави дека студенти од Музичката академија на отворено ќе имаат концерти на неколку локации во Штип, меѓу кои кај музеот и на градскиот плоштад. Пианистката Емилија Попивода на денешната пресконференција рече дека на концертот утре вечер ќе изведува композиција од македонскиот автор Димитрие Бужаровски, а кои што се базирани на македонски народни теми. Практично македонските народни песни се преработени во една класична пијано верзија со примеси на џез, експресионизам, импресионизам и сметам дека публиката навистина ќе ужива препознавајќи ги познатите македонски песни кои во минатото, но и денес се изведуваат и се пеат на вечерните седенки. Дел од композициите кои ќе ги исполни македонската пианистка Попивода се Зајди, зајди, Дали памтиш Милице, Шеќерна, Кале шанѓа и Не си го продавај Колјо чифликот.